Штип доби нова пешачка зона. Од денеска најфреквентната улица во центарот станува шеталиште. Затворањето за собраќе на култната улица е едносмерна, каде отсекуваш се сместени главните трговски дуќани, ќе даде нов и поурбан лик на градот. А, добро, зашто да не за народ, да не ке шетат слободно. Потребно туи да паркират колите, не може човек да намин. Улицата пробно ќе биде затворена неколку недели. Станарите кои живеат новаа улица ќе имат обезбедено паркинг простор во двете катни гаражи, а снабдувањето на дуќаните со роба ќе се спроведува во одреден термин од денот. Проектот кој што го имаме зацртано за улицата Ванчо Прке е да биде уредена со соодветна урбана опрема, со поплочување и со можност еве поголем дел од нашите сограѓани своето слободно време да го поминат на прав начин во централното градско подрачје, како што доликува на еден град кој што е центар на Источна Македонија. Проектот пешачка зона во Штип изнесува околу 200.000 евра. Беа изградени две катни гаражи, а се предвидува и реконструкција на водоводната и канализационната мрежа, со што ќе се реши долгогодишниот проблем на станарите од оваа улица.